Любчо Георгиевски, председател на ВМРО Народна партија, смета дека опцијата на Туја е коректна во намерата за консензуален председател. Георгиевски смета дека председателот треба да се избира во парламентот, бидејќи таквиот избор ќе допринесе за решавање на проблемите кои според него се случуваат во денешницава. Ние за тоа зборувавме уште пред 7-8 години, кога ова, ја немаше оваа дискусија сега меѓу ДУ и ДПМН. От едноставна причина што сметаме дека Македонија троши премногу енергија, премногу пари, премногу нервози, премногу зла крв за една функција која во принцип ако погледнате во уставот и нема толку големи ингеренции. А втората причина е најновата криза во Македонија. Ние навистина не сакаме да ја подцениме оваа криза која настана сега меѓу ДУИ и ДПМН и сметаме дека во идејата на ДУИ да се доаѓа до што поконсензуален кандидат, има простор за дискусија и таа цел најбрзо и најефикасно ќе оствариме ако навистина дојдеме до таа промена, значи новиот председател да се бира во македонскиот парламент и нормално заедно со тоа ние зборуваме дека треба да има подпредседател кој по правило ќе биде припадник на етничките заедници, затоа што на тој начин сметаме дека ќе се дојде многу поблиску до консензус. Георгиевски вели дека ваквиот начин не е враќање во 1992 година, бидејќи во тоа време председателот се избираше со двотретинско мнозинство. Денес доволно би било мнозинство од 62 пратеници за избор на председател. Да, точно тоа значи враќање со тоа што точно ќе се утврди, тогаш се сеќавате, имаше двотретинско мнозинство за избор на председател. Овој пат може да се стави со просто мнозинство, значи со 61 пратеник, што значи дека и тој проблем ќе се надмине. Во 1992 година, првиот председател на Република Македонија го избраа народните пратеници со двотретинско мнозинство.